добър ден, защото е лош ден за сите нас. Вчера се покажа защо Никола Груевски не тераше нас до център три пъти да гласаме и да кажуваме защо сме, а защо не сме. Три пъти му кажахме дека сакаме повеќе зелени лоапуно от барокни сгради и три пъти не послуша. Напротив, откако одлучивме дека сакаме повеќе зелени во центар, Никола Груевски пресече веќе неколку паркови и вчерашниот најскандалозен потек беше тоа што ангажираше полиција, стотици полицајци за да се справат со 11 најупорни паркобрани кај Бристол. Зеленилото во центар е клучниот проблем и тоа го кажа граѓаните, свесни за фактичката состојба. Истражувањата што ги направивме покажаа дека од 2002 година намалени се зелените површини за повеќе од 50%, а дрвниот фонд за повеќе од 70%. Тоа кажува дека центарци, а и скопјани, приметуваат дека во центарот на Скопје зеленилото е вистинско прашање, прашање на здравјето на луѓето, на, ако ништо друго, прашање на животно прашање. Пред да продолжам понатаму, би сакал да ги поканам сите, пред да продолжиме понатаму со пресот, сакал да ги поканам сите поддржувачи на овие протести кај Бристол, да ни се приклучат вечерва кај Дауд Пашиниот тамо, каде ќе ги начекаме амбасадорите на ОПСЕ, кои што имаат прием во држава, за да ги информираме со ексклузивни видео снимки за полициската бруталност и бројот на полициската на полициската акција на полицајците ангажирани вчера. Тоа се ваши идеи. Чека. Само да. Јас сум се уште и ние сите заедно сме се уште во шок од тоа што се случи вчера и навистина имаме една дилема и прашање. Кој е тој што во МВР направил проценка дека на еден мал парк со две клупи 11 луѓе треба да им се пристапи со 400 полицајци, десетици боени коли, стотици возила и барикади, заради на место во кое што стојат, кажав, 11 луѓе, кои што мирно протестират, кои што наводно во тој момент јаделе семки и на тој начин го рушеле јавниот ред и мир и јавната чистота. Дека неколку пати се соочуваме со прекршачни пријави, владата неколку пати зборува за чистењето на Скопје, за чисто Скопје, чиста Македонија и би ја искористила оваа прилика да кажам дека чисти простори за оваа влада се простори во кои што без приговор се спроведува нивната идеја за барокно Скопје. Тоа се простори од кои што се исчистени критичките гласови, простори без луѓе, и на крај простори кои што и се исчистени од граѓаните. Тука со нас е една Оле, која беше и уапсена вчера. 400 полицајци на 11 луѓе, тоа значи дека за оваа жена било потребни да ја совладат 40 полицајци. Да, може да кажа што се. Да, поведете Боже, како понапред, понапред, само направен. Да, јас сме една од оцените, како и се тој вечер. Обичајано, ти се рекуме, ти водите сме иска пресенти и така најнаш, што околу 1 час от 10 минути. На лета, да кажам, војска гарда, не знам што така ви објасни, полицајци од иде стан, на околија, ме го однапија, ме праша дали сме лисикранти, да сме да, и кажа да се пакуваме и да тргнеме полиците во лисикранти. Има прашање по моја е зашто сме доведени, и е рекла дека, тоа ќе биде објасни. Објаснам? Не. Потоа, откако не приведува во пари 11 поли, 11 души, секој последно во последна кола со бајца, алти полицајци не сам бях приватно, во приватна полета, таму прачат на стима, рекла не, на крај, не го дека не е не. Така да не држам во тек, таа сам да не на обиквијаме, а не оставаја. Прошу на репрезент.